македонски визуелни уметници, илустратори, диџеи, но пред се исклучително добар познавач на македонската културна сцена. Добре дојде во наш подиум. Тиете поводот се случи. Тоа е осмата по ред самостојна изложба која што ќе се случи на 3 јуни со почеток во 18 часот во паркот на Франкофонија. Се работи за еден јубилеј по повод 15 години на темата Celebrate Life, што јас почнав да ја цртам во 2011 година. Цветот е символот кој што е главната тема на оваа изложба, и цвеќињата, како и ние луѓе, имаат сопствени емоции, чувства, не се чувствуваат исто океј како што не се чувствуваме ние. Дека социјал медијата ни представува дека мора да сме ултра среќни и да ни е забавно цело време, меѓутоа емоциите се нешто што не можеме да го прикриеме. Меѓу нас, каде што зборуваме за менталното здравје и за сето она што ни се случува, за стабилноста или нестабилноста на светот, за предизвиците на модерното живење, многу често кога некој не се чувствува добро и кога кажува на својот соговорник, вика: "Ама ова нека остане и меѓу нас." Менталното здравје не треба да е табу тема.